40 студенти од универзитети од цела Европа зимскиот семестар ќе го поминат на универзитетот Гоце Делчев. Сите тие се овде преку Erasmus Plus програмата и ќе студираат на различни програми на универзитетот. Најголем дел од студентите се на факултетот за медицински работи и на машинскиот факултет, но имаме и студенти на музичката академија, потоа на електротехничкиот факултет, имаме студенти на филолошкиот факултет, на економскиот факултет, на правниот факултет, така да се опфатени сите универзитетски единици при угода. Најголемата бројка се од Шпанија, но имаме од Португалија, од Италија, од Полска, од Словачка, од Хрватска, од Германија, од Франција, значи групата е голема, групата е од различни универзитети. За сите нив денес на правниот факултет во Штип беше организиран прием за добре дојде. А зошто од сите понудени европски земји ја одбрале токму Македонија? My university proposed me to choose four wishes. Мојот универзитет ми понуди да избирам меѓу четири држави, јас ја избрав Македонија. Не знаев ништо за оваа земја освен основни познавања од географија, но би сакала да научам повеќе за македонската култура и образовниот систем. Други пак објаснија конкретно зошто нивниот избор бил универзитетот Гоце Делчев. Универзитетот нуди одлична образовна програма по англиски јазик и кога ќе ја завршам би бил професор по англиски во Шпанија. Завршната година ќе ја поминам овде на филолошкиот факултет зашто програмата е многу слична на онаа на мојот универзитет во Шпанија. Големиот број на студенти од Европа кои ќе поминат еден семестар на угода се резултат на напорната работа на одделението за меѓународна соработка за проширување на земјите и универзитетите со кои угода ќе соработува и во иднина.